Свободата е пред се авторска провокация. Ти, никой не те тера да пишеш колумни, самиот се тераш да пишеш колумна. Мислам дека е голема чест, односно многу малку луѓе имаат привилегија во Македонија да си го кажат тоа што сакаат. Колку и да тоа изгледа напорно, дека треба да се пишва, нели, секој петок, за да излезе секоја сабота и дека не треба да се скокне. Сепак, која ќе размислам, тоа е пред се привилегија. Ние, речи се, 16 години се занимаваме со истите теми. Никогаш на вистина имам проблем. Мислам дека нешто што ќе кажам веќе било кажано, односно и самиот сум го кажал, сум го напишал неколку пати. Ние сме се уште политизирано општество во кое што мораш да си член на партија за да успееш. Еве и последната колумна јас напишав дека се додека и последната битанга не е што лепела плакати, не добија некаква функција или нешто не се офајди, ние нема да мрднеме. Колумнистите се наши познати или новинари, или пак политичари. Впрочем, колумнистите главно пишуваат за она што се случува во Македонија. Мислам дека тие имаат две нешта кои што нив ги провоцираат. Прво е она што се случува во Македонија, во земјата, во политичкиот живот или економскиот, меѓутоа многу помалку. И второ, ги интересира многу да се појават во јавноста, а колумната, преку колумната, тоа е еден начин со кој што тие и себе си се промовираат. Во неделно време, што од почетокот почнаа да излегуваат, неделно време ги објавуваше постовите на блогерите, она што тие ќе го стават на нивниот блог, и подосна го објавуваа во неделно време, на почетокот многу повеќе, сега многу поретко. Зошто почна? Затоа што беа многу интересни, затоа што беа многу свежи, поатрактивни и понеоптоварени од она што се вели, што ќе рече јавноста за нив. Они се, главно се помлади луѓе кои што пишуваат тоа, внесува еден нов стил и нова свежина. Сега ги објавуваме главно оние кои што ќе ги најдеме јас или некој мој колега и ќе ми посочат на нив и потоа ги реобјавуваме, нивните постови.